Ние со Република Бугарија отворивме процес на разговори од доаѓањето на оваа влада во Република Северна Македонија и новата влада во Република Бугарија, бидејќи таа неколку недели пред нашата влада беше избрана и инаугурирана во Софија. А ние воспоставивме еден нов процес на комуникација, кој што процес треба да ја зголеми довербата и треба да ја зголеми соработката не само на политичарите и на ниво на министри, туку и на општеството во целина, и гледате дека се формираа работни групи на полето на економијата, на полето на инфраструктурата, образованието, европските интеграции, и тие работни групи работат и веќе имаат одредени резултати на ниво на работни групи. Веќе се одржаа и научни конференции помеѓу универзитети од двете држави, а исто така и стопанските комори ја почнаа својата соработка, а веќе има и конкретни резултати во однос на зголемување на транспортните квоти помеѓу двете држави и во однос на инфраструктурни проекти за прекогранично поврзување. Од тој аспект сметам дека соработката со Република Бугарија е унапредена во однос на периодот претходно. И исто така и граѓаните тоа го знаат дека при немирите, односно при воената агресија која што Русија изврши врз Украина, дека во евакуацијата на нашите граѓани кои што беа затекнати во Украина, а кои што не ја напуштија Украина навреме, иако беа упатени повици од страна на Министерството за надворешни работи во периодот пред да почне воената агресија, во нивното евакуирање голем удел имаше и Министерството за надворешни работи на Бугарија, бидејќи тие имаат големо малцинство таму, кое што е некаде во бројка од пола милион жители, и при евакуацијата на нивните граѓани, тие истото тоа го понудија и го реализира и за нашите граѓани. Во однос на разговорите со Република Бугарија и за другите прашања, тие се водат на ниво на Министерство за надворешни работи, и кога ќе има одговори, кога ќе има одредени резултати, односно документ кој што е прифатлив за двете страни, тој ќе биде споделен и со институциите и со јавноста. Со тоа сметам дека односите помеѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија се унапредени во однос на тоа што беа претходно, дека нивото на комуникација помеѓу официјалните политичари и помеѓу официјалните институции е унапредено и навистина се одвива на ниво на европски вредности. Меѓутоа, секогаш постојат помали маргинализирани поединци и групи кои што сакаат тие односи да ги направат полоши, и чија што политичка агенда единствено се заснова на лоши односи помеѓу соседите. Јас сум против тоа, владата е против тоа и владата во Република Бугарија е против тоа, така да сметам дека соседните држави треба да соработуваат меѓу себе на сите полиња, а особено оваа криза, оваа воена агресија која што Русија изврши врз Украина, покажа дека Европа мора да биде обединета, треба да биде силна, а тоа секако дека прво треба да се направи помеѓу соседните држави.